Slušaj vam, dragi moji prijatelji i prijateljke, rano sa bajle go snimam i se nadam da kak uspijem da bidam kratok i koncizan, što je nevažno za mene. Vednaš po inauguracijata na Donald Trump. Za mene lično ova se mešani emocije. Go napravi prenos od koliko toliko, nekako na vreme to koga ima mnogo satnica, sepak moja matična televizija сега mi ovozmoži koliko toliko prostor, so nekoliko gosti, među koji beše i Cvetin, so kogo pred 8 godini isto tako ja komentiravme inauguracijata, no сега jedan sosema poinakov aspekt, od sosama jedna poinakva perspektiva, od godini na progon, nacizam, fašizam, laženje, kradenje i teroriziranje na ľuѓето низ целиот свет. Дали е тоа COVID, дали е се тоа локалните војни, дали е тоа gender oriented политик, дали е тоа мигрантската криза. Се што лошо се случи изминативе 8 години и кај нас, и во светот е резултат токму на овие кои Доналд Трамп ги прегази. Он е на некој начин деус екс махина, Лично, кога би ме прашал во еден по-нормален свет, ја би рекол, нема што да бара во политика. Политика е за политичар. Ваков менеджер, кој ги согледува работите straight forward, кој прави добро за општо добро, или, како што рече на својата инаугурација, мене пари не ми требат, јас имам пари. Јас сакам нешто добро да направам за мојот народ. Тоа се големи зборови и не се формални. Затоа што луксузот кој ќе го живее во белата куќа е на пониско ниво од оној што си го има лично и приватно, кој го стекнал со свој успех, со своја работа. Без шпекулации на берза па да создава невладини организации, да руши легитимно избрани влади низ целиот свет и да поставува радикални, левичарски, комунистички, крајно радикални ликови. Доналд Трамп е историски момент, очигледно многу поинтелигентно, не само он, туку и републиканците, сватија каде е играта, сватија добро ја заанализира дека мора да се прават радикални промени. Она што ме радува, дека ќе го прават она што и Милеј го направи во Аргентина, кратење на министерствата, прекин на давање пари и фондови за лубриканти и слични идиотштини, прекин на така нареченото цензурирање медиумско, кој го одобрија сите медиуми. Освен не видовме како Google ќе реагира, наскоро ќе го почувствуваме тоа, но затоа Марк Цукерберг, Елон Маск, Джеф Безос и Бил Гейтс му дадоа поддршка. Иако Бил Гейтс не беше на инаугурацијата, но затоа беше со своје видеообраќање вчера даде поддршка на новите процеси и она што ќе се случува. Секако богатите прво гледаат да си го зачуваат имотот и парите, а потоа им се вишите интереси. Но ако ги ставиш во една рамка, мислам дека тоа може да биде за општо добро. Ја би сакал само да биде внимателен, бидејќи сигурно ќе му играат зад грб и ќе се обида да му направат Цезар салата, но затоа па искрен пријател има во Елон Маск, кој сега го стави под контрола и Джеф Безос и тоа ќе биде клучното. Она што ми е најважно е нашиот тим, предводен од Мицкоски, со уште неколку владини членови во Вашингтон, каде што благодарејќи на Крис Павловски и уште двајца многу влијателни, многу богати и луѓе блиски до новата гарнитура на администрацијата на Доналд Трамп, создадоа контакти, комуникации кои треба да овозможат пред се прво да се тргне Сорос и неговото финансирање и да се тргне USAID. Не е проблем
дека они ќе даваат пари или не да даваат. Проблем е кому ги даваа пари. 30 години они даваа пари само за една политичка структура која не работеше, не создаваше, не креираше, туку чекаше само да беше спремна на се за да остане на власт. Не да изгради, не да ви направи подобро живење, не да ви направи нешто подобро за вас, почитувани граѓани. Има децении шанси. Но ова, мислам дека веќе прекинува и дека многу брзо ќе ги гледаме промените во светот кои ќе доаѓаат преку ноќ. Се надевам искрено на тоа, а се надевам дека од Вашингтон Мицкоски ќе се врати со нови визит карти, со нови договори и со голем инвестициски циклус во Македонија или барем Македонија да биде од стегите ослободена. Знаете, ВМРО гради, ги штити националните интереси, се обидува да направи нешто добро, прави нешто. Нема криминал, нема ништо. Додека дуи СДСМ исклучиво, велам исклучиво, ништо не работеа и чекаа само од странците да ги стават на власт. Така ќе биде и годиниве, ќе плюкаат на секоја позитивна работа, што е легитимна работа, легитимно како опозиција, но од друга страна, пасокизацијата кај нив треба да биде максимална за да се изроди нешто здраво. Ако утре дојде смена на власта во Македонија, да биде нешто што ќе го прави креативно, позитивно за оваа земја и за овој народ и за граѓаните, да речеме на поинаков начин. Сега за сега, многу добро ни оди, со ова уште подобро. Господ нека ја на помош на Македонија. Слушај, вамо!